Тоа може да се види со еден практичен пример во време на Муса алейхиссалату васелам. Во време на Муса алейхиссалам има двајца луѓе. Едниот беше многу побожен верник, практичен верник, додека другиот беше просечен верник, а истовремено човек кој правеше гревови и грешки. Меѓутоа се случи да умрат двајцата истовремено и Аллах Джелешану му објави на Муса алейхиссалам да одиш на џеназе на тој грешник, не на тој побожник. И Муса алейхиссалам се зачуди. Овој побожник кој беше јавно побожен и верен човек, додека од друга страна овој грешен човек, обичен човек, тој кога умре, Аллах му нареди на Муса алейхиссалам да оди кај него на џеназе. И Муса алейхиссалам како инсан и како човек почна да се чуди како е можно тоа. Бидејќи надворешните работи може секој да ги види, ама внатрешните работи само Аллах Джелешану ги знаете. Пример, намазот може секој да го види. Човек да кланя надворешно, може секој да видиш. Или ќе дели садака, ако дели у јавност. Можеш да го видиш. Ама постот не можеш да го видиш. Беше внатрешен. И баш токму затеа од сите ибадети во хадис кудси Аллах Джелешану вели: "Асауму ли ва ана аджзи бихи." Постот е посебно мој. До намазот не е на Аллах, е на Аллах. Ама во намазот може да се преправиш да глумиш. Али постот вика Аллах Джеле Джелалу во хадис кудси: "Асауму ли ва ана аджзи бихи." Тој е посебно мој и за него јас посебно наградувам. Зошто? Улемата вели, тоа е тајна меѓу Аллах и тебе. Внатрешно, ти и Аллах. Тука нема дволичност, нема преправање, нема глумење. И тука Аллах наградува посебно. И сега Муса алейхиссалам, зачуден од тоа, оди кај жената на побожниот. Вели, како маж беше твој? Многу побожен. Многу се молеше, многу се кланяше. Рече нешто посебно кај тој човек. Па рече, секоја вечер велеше: "Блазен нам ако ова што го кажува Муса и го проповеда Муса е вистина. Блазен нам ако ова што го кажува Муса и го кажува и го проповеда од вера вистина, блазен нам." Што значи овој збор? Ако човек размисли, овој е збор на шубе. Овој е збор на дилема, збор на сомнеш. Кај јас се кланјам, се молам, ама ако е. А верава нема сомнеш. Аллах во Куран вели: "Ва хум бил ахирати юкинун." Својство на верник е што? Зато си ка верник. Ти веруваш иако не го гледаш. Убеден си во нештото дека е така. Зато си ка верување, не се вика гледање, се вика вера, верува. А верување зашто е со срце. Блазен нам ако ова што Муса го проповеда, го кажува, е вистина. Шубе, дилема, прави се моли, а има дилема, има сомнеш во нешто го прави. Потоа Муса алейхиссалам отиде кај жената на тој човек кој беше грешник. Веќе како беше твојот маж? Види, зошто Муса алейхиссалам отиде кај жена? Што жената е познала состојбата на мажот. Жената ја познава најповеќе состојбата на мажот. Рече, како маж беше твојот маж? Па рече, знаеш, тој беше обичен грешник кој правеше гревови. Просечен човек, како се секој еден нормален човек. Али повеќето му беа гревови. Рече, а нешто посебно дали имаше? Па, имаше еден збор, велеше често пати. Што велеше? Па велеше, фала на Аллах кој ни го испрати Муса како пегамбер алейхиссалам. Кој не упатува и ни кажува, ама јас не пак викувам.
Ama fala na Allah, koji ne gusprati Musa a.s. su Božje, su Allahova vera. Znači, to je imao vera. Po sebe i bil ubeden da Musa što pratile, istina, iako ne praktikovao. Međutim, ke Allah Đelešanu, verovanje to je mnogo važno. I to je Musa a.s. shvati zašto da mu klanja dženaze na toj grešnikot, a ne na to što javno bil pokošen. Zato je mnogo važno da čovjek od natrešnosti njegova popravi i bude iskren sprem Allah Đelešanu.